Уште 7000 евра недостасуваат за набавка на возило за децата со церебрална парализа во Штип. Се работи за специјализиран автомобил со рампа, кој ќе го олесни превозот на лицата со ваква дијагноза до сите места до кои треба да стигнат откако ќе го напуштат домот. Секој ден се борам со неа сабале и на ручок кога донесат да ја ставам у таксито. И сакам под брза постапка, под хитно да се набави возило, да помогнат и за другите, не само за мене, има и други деца и други родители, кои више ние сме у години и не можеме овај терет да го издржиме. Освен на родителите, набавката на вакво возило ќе значи олеснување и за вработените во центрите, каде овие лица престојуваат по пет дена во неделата. Иницијатива за набавка има и досега се собрани дел од потребните пари. Веќе имаме околу 4500 евра собрани, значи ни фалат оште околу 7000 евра за да се купи ова возило и да се олесни животот на овие наши деца. Сите кои можат и сакаат да донираат, можат да се обратат до родителите и Здружението Сплотени срца, со цел парите да завршат на вистинското место.